да не видат дека не има многу. Зашто викаат, па не се знае колку сме, ама сигурно сме над 100.000 со сите инвалидитети. И мораме нешто, нешто мора да ни се направи. Значи, не можат веќе да, како да не, вака, да не шутираат настрана, како да не забораваат, како не знаеле колку сме били. Знаат колку сме били, тоа така им одговара да не знаат. За децата со аутизам, мислам дека буквално еве веќе 20 години бараме центар, никако да не да го отворат тој центар. Цело време кажуваат дека нешто отвараат некои центри уствари или за дечиња нешто до помала возраст. Во Усија кажаа дека отвориле, почна, значи бараат пари над 12.000, треба цела плата да ја дадам па за да го оставам таму. Детето е во тешка состојба, неподвижно. Не знам, многу е тешко. 19 години има детето. Помагала никакви немаме од државата. Значи целата фамилија е ангажирана околу него. Еден обавезно мора да има дома со него, зашто само не може да функционира, нити контактира, нити ништо. Има многу работи за законот што пишува дека следува за овие деца, ама уствари ништо нема. Има еднократна парична помош, тој таа еднократна парична помош ни викаат дека требало да бидеме социјални случаеви, дека не е за сите деца. Значи буквално те терат да се откажеш од све. После кој ги зима тие пари, не знаеме каде одат. Добиваме 4200 месечно, тоа е се. Значи, нега од друго лице му следува после 27 години. После оној додаток за мобилност и тој дел, и тој следува после 27 години. Се дискутира она што се дискутираше многу години наназад, се даа до обетувања дека еве ќе се убрзаат некои работи, дека веќе од понеделник ќе се има некои конкретни чекори, па останува да видиме од сето тоа што ќе се случи. И сакам и не сакам да верувам, искрено не знам, ќе видиме, се надеваме. Значи, тука сме затоа што се надеваме. Дозволиме и нема да дозволиме парцијално решавање на проблемот на лицата со посебни потреби, децата со Даунов синдром, децата со аутизам и секој вид друга попречено. Зошто? Затоа што сиве години наназад парцијално се пристапуваше кон сегментарно решавање на проблемот, но главниот проблем суштински не беше решен.